Струмица е успешен пример како една општина во економска криза треба да се развива. Доказ за тоа е проектот гасификација, со што ќе биде прв град во државата кој гради гасовод со собствени средства. Докаде и како тече процесот на реализацијата, лично се запозна и лидерот на СДСМ при денешната посета во Струмица. Според Црвенковски, и покрај обструкциите и неподдршката од централната власт, Струмица останува по сите критериуми на успешната општина во државата. Порача дека СДСМ ќе ги гасифицира сите општини во Македонија. Струмица е општина со модерна инфраструктура, водоводи, улици, патишта, меѓутоа има и работи кои што ги нема на ниедно друго место во земјата. Она што не е успеа на владата на Република Македонија во сите изминати 6 години, му успеа на градоначалникот Заев и на советниците од оваа општина, а тоа е да направат гасификација на општината. Нешто што овозможува поевтин енергенс и еколошки чист енергенс, како за граѓаните, фирмите, меѓутоа исто така и за градинките, училиштата, објектите кои што ги користи било локалната, а е денеска имавме прилика да слушнеме и централната власт. Своите институции сака да ги приклучи на гасификацијата која што дека е реализирана. Сакам јасно и гласно да порачам дека во секоја општина во Македонија, каде што на предстојните локални избори, поддршката ќе ја добијат градоначалници од редот на Социјалдемократскиот сојуз, токму овој позитивен пример, овој урнек од Струмица ќе го примениме. Една од првите задачи ќе им биде да направат гасификација на своите општини, на тој начин да помогнат и на граѓаните, и на стопанството. Лидерот на СДСМ заедно со градоначалникот Заев и представници на Струмичкиот совет ја посетија индустријската зона во Сачево, каде според информациите на Заев, токму на овој простор, во идниот период ќе никнат 16 фабрики, 6 странски и 10 домашни. Ова навистина представува одлична можност за секој бизнисмен, имајќи ваквата инфраструктура. Инфраструктурата генерално е богатство на нацијата, богатство на општините, богатство на државата, а гасоводот е навистина е огромен економски индикатор и причина за одлуки за инвестирање. Само овие фабрики кои што ќе бидат приклучени на газ, годишно ќе штедат помеѓу 400 и 600 илјади евра. Сите тие заштеди значат дополнителни нови работни места, зголемена потрошувачка во општеството или создадени нови резерви за нови дополнителни инвестиции кои што се мултиплицираат пак во нови работни места и така натаму. Предходно имавте прилика да видите еден објект од локалните институции кој што веќе е приклучен на газ, еден од сите кои што се приклучени на газ, тоа е детската градинка во Струмица, еден од 4 клонови. Уште еднаш ќе потенцирам, само локалните институции ќе штедат годишно 350 илјади евра. Државните институции, доколку се приклучат, ќе штедат 500 илјади евра. Стопанството штеди преку 20 милиони евра. Граѓаните кои се приклучат штедат преку 30 милиони евра. Самите бројки значат конкурентна способност на Македонија. И навистина овој пример ќе го практикуваме како Социјалдемократски сојуз, а Струмица продолжува со приклучоците до граѓаните и буквално од 3 септември преку сите јавни медиуми ќе биде објавен повикот на сите граѓани да поднесат барање за приклучување на гасоводната мрежа. 1,6 милиони евра е сумата што досега е потрошена со проектот гасификација, а целокупната вредност е 4 милиони евра. Помала сума, како што велат од општината, од парите планирани за изградба на трите фонтани и плоштадот кај домот на Арама во Скопје.